Подните мозаици откриени на археолошкиот локалитет Манчевци во текот на зимскиот период се заштитени од влагата и од екстремно ниските температури. Од Заводот за заштита на спомениците и музеј од Охрид велат дека мозаиците на подот од локалитетот се покриени со песок за да се заштитат, но се врши и тековно одржување на целиот локалитет. За објектот се грижиме сѐ уште, без разлика што ја завршивме конзервацијата. Значи, секоја зима повторно ги заштитуваме мозаиците со песок заради евентуални оштетувања од многу ниски температури. На пролет ја креваме таа песок и превентивно делуваме и ова година што помина, значи, превентивно се делуваше на мозаиците, значи, се одржуваат во континуитет со оглед на тоа што се наоѓаат на многу пониска кота од околните објекти, од улиците, има одреден процент на влага што не може да се искорени и заради тоа, значи, мозаиците се третирани секое лето, се одржуваат и повторно се заштитуваат, така да локалитетот се надевам дека е многу добро презентиран и дека е посетен од голем број на туристи. Археолошкиот локалитет Манчевци беше откриен во 2007 година при изведување на градежни работи на две индивидуални куќи. Локалитетот претставува базилика од старохристијанскиот период, а изобилува и со мозаични подови. По неколкугодишниот истражувачко-конзерваторски проект беше промовиран во јавноста во 2015 година.